Дали е ова најдобриот бурек во Македонија? Па дојдовме да го пробаме, ќе видиме. Мирела бурекџилница Куманово. Викаат, во Скопје нема ваков бурек, а камоли во Македонија, Мирела биле број еден. Дали ќе им веруваме, останува да видиме во видеово. Stay tuned. Еве сме. Бурек. Буреков е нешто невидено. Стварно. А? Многу малце мрсен. Многу малце мрсен, точно. Видете ја количината на месо. Најтенки кори. Претенки кори. Ма и се осеќа тоа, мислам дека кога се сече сега. И најситно мелено месо внатре. До сега не сум видела толку ситно. Ситно и добро упржено. Пропржено. Да. Значи, Мирела занаетчии се познати во Куманово и можам да ви кажам дека не за џабе тука доаѓаат да снимаат репортажи, не само како нас фуд блогери од Скопје и од Македонија, туку и од Србија. Не, ние сме се кога сат, 3 сат, 3 и пол. 3 и пол, иначе работат all day. До навечер работат. Ова не е тие што продат до 3 сат. Да. Работат до, како се вика? Навечер. До 12, 1 навечер, не знам до кога работат. Добре? Екстра е, бе. Со јогуртче. Иначе ние дознавме од Мирела, одамна знаеме. Уште како дете, јас кога ме носеа во Куманово, сум јадела тука. А од поново време преку она видео на Пакито. Си газат. Абе има нон-стоп луѓе, нон-стоп доаѓаат. Појди замини, тука е хаосот. Не за џабе викаат дека е стварно најдобриот бурек. Ја, Игор, во животот немам видено толку немрсен бурек. Да. Е, можело да има бурек, а да не е мрсен? Па можело. Според ова у Мирела можело. Значи, можете вакво да јадете и после, молим лепо, да трчате. Значи, немате тешкотија никаква. Да не се залажувате дека Месото зачинето, не зачинето. Месото ните зачинето, ните не зачинето. Толку умерено, толку скоцкано како што треба. Значи, нема грешка во ниеден поглед. Па, можам да кажам дека треба малце да биде, според мене, помрсен можда бурек, а? Или? Добро, зависи, се вкусови се во прашање. Ама гледам дефинитивно дека повеќето бурекџилници во Скопје почнуваат да не го прават толку мрсен. Да, последен пат и во Вардар јадев во Автокоманда. Земав, добро, не беше класичен бурек, беше, како се вика она, вртена, вртена пита. Вртена пита. Знаеш што видов иначе, Игор, нешто? Да. Што видов, сега дури јадевме, односно ти не ги гледаше, внатре има една многу интересна комбинација. Прв пат видов некој да јаде ваков бурек, седеа двајца, јогурт. Не знам дали у Мирела има, ама не, добра беше комбинацијата. Што? Тартар сос или таратар сос, одозгоре врз бурекот. Цезар сос. Оценка, Мирела? Па види, сега зависи од вкусови. Можам да кажам дека е многу вкусен. Според мене малку му фали мрсно, ќе кажам. Али дека е подобар од 90% у Скопје што сум ги пробал, да. Цената на четвртина е